Бажилиотки, нападач од наработнички, се сели во Јапонија. Трансфер, веројатно, кој ги исполнува вашите соништа? Па добро, да. Може да кажам дека од финансиски аспект трансферот е одличен, да не речам. Што не може да се земе во Европа, значи, ако гледаме финансиски, сега се работи за второлигашки клуб во Јапонија, значи не е во најсилната лига. Клубот е од втора лига, кој што моментално е се наоѓа доле на табелата, има амбиции да се спаси. Значи, клубот е со некој, имаат некој, колку што сум ја запознаен и луѓето што беа тука да го следат на преворот и што ме следеа, такви информации ми дадува, тоа го пренесувам. Значи има план подолг, кој што сака годинава да се спаси, да остане и до година веќе да се бори за влез во таа J-лиг, во најаката лига на Јапонија. Значи сега за сега тоа е, останува уште медицинските прегледи да ги пројдам таму, па со Господ напред би требало све да биде во ред. Јапонија голем предизвик на спортски план. Да, значи пред се јас може би звучи малку и втора лига Јапонија, може би не звучи убаво, но сепак јас тоа не го гледам како некој хендикеп за мене и мојата кариера, баш напротив јас го гледам како некој нешто повеќе за воиднина што може да ми се случи на спортски план, нели на фудбалски план. Сите знаеме Јапонија и таа нивна што се вика најсилна лига, што значи и какви се примањата и какви се клубовите и значи ја бев, имам искуство од Кореја и знам дека што значи Јапонија за Азија, значи тоа е на сите тие азијски играчи им е врвот кој ќе достигнат да играат во Јапонија. Значи сепак мислам дека и направив добар избор, без разлика што финансиски е одлично, но сакам да кажам и за воиднина е одличен избор. Се надевам дека ќе успеам плановите што ми се замислени да ги подцртам. Значи сега за сега договорот е до крајот на годинава, со тоа што доколку клубот остане во прва лига, има можност за понатамошна соработка, но значи договорот е на полусезона, кај што ја сакав така, и така и го направивме, па со Господ напред понатака ќе видиме. За работнички, се најдобро во новата сезона? Да, се најдобро, значи искрено да кажам, од една страна ми е жал што ќе го напушта работнички, пошто стварно направивме одлична екипа и одлично се склопија сите работи, но сепак мора да мислам на мојата иднина, сепак и клубот ќе си прими своја обештетување, значи нема да отидам што се вика за џабе. Така да се надевам дека тоа што го почнавме на почетокот ќе го зацртаат и дека ќе имаме одлични резултати годинава и ќе се бориме за првите три места на табелата. Ќе се бори работнички во ствари за првите три места. Фала и на вас.